Добро вечер. Јас сум Васко Евтов, емисијата во Центар на канал 5 Телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие, и јас, имаме право да знаеме вистината. Во ова и во наредната емисија ќе може да проследите интервју со Златко Кесковски, човекот кој беше десна рака или шеф на обезбедувањето на Борис Ајковски, и тој е првиот инсайдер кој почнува отворено и без ракавици да зборува за тоа што се случи во војната 2001 година. 80% од работите кои ќе бидат кажани во ова и во следната емисија ќе бидат ексклузивно презентирани пред македонската јавност, бидејќи поминаа 15 години и сега е вистинското време за некој отворено да се поразговара. Во еден временски период важевте за најблизок соработник на Борис Ајковски, велеа дека сте подпредседател на државата, иако не сте албанец. Да. Добро, тоа беше од една констатација некаква на доста димовска товар. Главен за обезбедување, че човек кој што контролираше све кај Борис Ајковски, клучен еден од клучните играчи на таа криза 2001 година, што е тема на ова нова емисија. Па главен за безбедност, да речеме. Сите безбедносни прашања. Сите безбедност. Прва пауза за реклами, останете со нас, следува подоцна втори дел на нашата вечерашна емисија. Повелете, комшија. Повелете, комшија. Биокрилактив од алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со тригицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од биокрилактив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрилактив. Клинички испитан производ. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. German Lemonade. За почеток да видиме каков е тој конфликт во државниот и војниот врв на Република Македонија. Не се знае или нема воопшто информација почетни гледачи дека некаде средината на 2000-та година доста Димовски и Борис Трајковски, Димовски тогашко министр за внатрешни работи, Трајковски како претседател на Република Македонија, влагат во конфликт со Лјупчо Георгиевски, односно работат на сценариото за смена на Лјупчо Георгиевски од позицијата премиер на македонската влада и лидер на ВМРО ДПМН. Има неколку средби, клучните средби се прават во на ловиште Фазанерија во близината на Катланово или тоа омилиното ловиште на Лазар Колишевски. На тие средби присуствува и шефот на изборниот штаб на Борис Трајковски на претседателските избори 99-та година, тој министерот Душко Кадиевски. Со помош на келнерите, за кои се сметаше дека се лојални на Доста Димовска, таа информација се доставува до Лјупчо Георгиевски. Лјупчо Георгиевски дознае, вика на разговор Доста Димовска, кој му го раскажува и презентира целото сценарио. Димовска успеа да се спаси, подоцна да е болиран од Борис Трајковски и на крај да заврши како директор на агенцијата за разузнавање, меѓутоа цената е плаќа министерот Душко Кадиевски. Има одредена информација или шпекулација, ќе провериме со вас, дека 2001 година или периодот пред 2001 година државниот врв, мислам на Лјупчо Георгиевски, Борис Трајковски, Доста Димовска, го дочекуваат скарање меѓу себе. Точно ли е тоа? Точно е, да. Тоа е последица на еден на една ситуација во ВМРО-ДПМН во овој период од 2000-та година мај месец. И бевме во страшно лоши односи ние како кабинет тогаш. Борис Трајковски и Лјупчо Георгиевски. Со Доста Димовска првенствено. Со Доста Димовска. Да. Можеме ли да раскажеме што е? Имаше ли тогаш обид за пуч во ВМРО-ДПМН? На чија чело беше Борис Трајковски и Доста Димовска, односно да би да сменат Лјупчо Георгиевски? Па имаше некаков таква една ситуација во мај месец 2000-та година. Меѓутоа начело беше или идејата беше на Доста Димовска, не на Борис Трајковски, меѓутоа во секој случај Борис
прецателот беше ставен во форма на фронтмен од политички аспект, да речеме, од фигура, како човек кој шо... Тоа ги победи да прецателските избори, имаше меѓународна поддршка. Да, меѓутоа, во секој случај, тоа не беше планирано краткорочно, него долгорочно, нели, да се случи после завршување на прецателскиот мандат. Тука, значи, меѓутоа, во секој случај, во тој момент... Душко Кадиевски, да, Борис Трајковски, значи, да, целата таа екипа, да, околу Борис Трајковски. Да, меѓутоа, прецателот изигран беше во тој период. Како дознава Лјупчо Георгиевски? Не знам. Ви имате неколку средби, нели едно од тие средби во Фазанерија, Капланово, во резиденцијата на Борис Трајковски, така натаму. Да, имаше средби во тој период такви, да речеме полутајни, како да ги наречеме. Може да се тајни, бидејќи председател и тоаш министер за внатрешни работи беше доста Димовска. Меѓутоа, процури таа информација, излезе во јавност преку вечер, спец тогаш имаше една рубрика. Преку вечер излага дека му се спрема државен, односно му се спрема пучен Лјупчо така излезе тоа на површина, меѓутоа овај по дознавањето на оваја некаква да речеме спремање на некаква акција, долгорочна програма врзана со ВМРО-ДПМН во тој период жртва излезе Кадиевски. Беше смена веднаш. Веднаш. Лјупчо го менува од министер за урбанизам, градежништво, како беше, она со долго име, министерство. Да, меѓутоа доста интересно тогаш се дистанцира од претставителот. Значи, она иницијатор, кога Лјупчо открива аферата, доста се дистанцира. Се дистанцира. И останува во владата. Останува на иста позиција. Иста позиција. Велите долгорочен проект. Ајде да видиме што би може да биде пред да влеземе за крицата 2001 година, што би било тоа долгорочно. Според некои информации, Борис Трајковски сака да биде начело на ВМРО-ДПМН, на место на Лјупчо Георгиевски. И ако не успее таа 2000 година, сакаше тоа да биде после изборите 2002 година, за да трча за премиерска функција 2006 година. Има ли некоја вистина во тоа? Значи, долгорочен во смисла на поддршката што имаше претставител Трајковски од страна на меѓународната заедница воопштено, значи во тој период, и превземањето на партијата во по изборите од 2002. Сакаше Борис да биде начело на ВМРО? Претставителот тогаш сакаше да биде премиер. Сакаше премиер, бидејќи има мали ингеренции претставителската функција. Тогаш има два кандидати. Марија Ѓорѓиевска после завршување на претставителскиот мандат 2004 година. Не за време на претставителскиот. Тогаш има два кандидати. За наследник на Лјупчо Георгиевски, Марија Ѓорѓиевска и Никола Груевски. Лјупчо застанува за Никола Груевски и успева на тој еден ден или два дена пред конгресот да ги победи сите конкуренти и да го донесе Никола Груевски на чело на ВМРО-ДПМН. И има информација дека Борис Трајковски со доста Димовска сакат на чело на ВМРО да го донесат Марија Ѓорѓиевска, кој ќе биде всушност само како што беше заев за Црвенковски, да биде привремено решение пред Борис Трајковски да дојде на чело на ВМРО-ДПМН, кој ќе му истече мандатот 2004 година. Не, доброто не е јавна тајна е дека на конгресот 2003 година дека е кандидатот Марија Ѓорѓиевска, дека беше кандидат уствари на лобито на доста Димовска и на Борис Трајковски. Да, меѓутоа во секој случај доста Димовска беше многу влијателна во ВМРО и во овој период. Значи, иако беше веќе, да речеме, една и пол година надвор од структурите на партијата, меѓутоа та беше и генерален секретар на партија, беше и подпредседател на партијата и таа цела структура надолу ја држеше доста Димовска. Меѓутоа, во секој случај, по наредба тогаш на Лјупчо Георгиевски, ние го истрчавме теренот исклучително многу квалитетно, особено во неја места или комитети, кај што имаше големо влијание Димовска. Со наредба дека треба да се изврши. Значи тогаш лоби Борис за Никола Груевски. Чи Борис Трајковски сакаше всушност да дојде на чело на ВМРО и да биде кандидат за премиер на изборите 2006. Па да, ако земете во обзир дека 2004 му заврши мандатот. Мандатот, односно требаше. Да. Да му заврши мандатот. Значи така раскаран државниот врв ја дочекува кризата или војната 2001 година. Да. Ајде уште една пикантност на почетокот. Како Бранко Црвенковски и Борис Трајковски затоплуваат своите односни и како Борис Трајковски престанува да биде граѓанинот Трајковски и станува претставителот Борис Трајковски. Има две средби во Дебар Мало во станот на сегашниот министер за одбрана Зоран Јолевски, кој има блиски, колегијални, а велатикумовски односи со Илија Илевски, тогаш директор на Комерцијална банка и близок соработник на Бранко Црвенковски. Ајде да видиме пред да влеземе во тоа како Борис Трајковски затоплува односите со Црвенковски, бидејќи нели Црвенковски после 99-та година Борис Трајковски го означува или го нарекува граѓанинот Трајковски. Значи нема комуникација помеѓу лидерот на опозицијата и помеѓу претставителот на државата. Да, како ги затоплуваат односите Борис Трајковски и Бранко Црвенковски? Неколку средби имаме со Црвенковски во тој период. Тајни? Значи ова исклучително тајни. Во тој период е негде околу мај 2000-та година. Значи само 7-8 месеци
по изборите, односно 6 месеци по изборите. Пет може да, бидејќи е на 18 декември е инаугурацијата на председателот. И... Кај ги имате тие средби? Во центарна Скопје. Меѓутоа, во секој случај имаше две средби, последователни една по друга. Во приватни станови? Во, да. И во многу така ушок круг. Кој беа? Кој беа на тие средби? Можем ли да кажеме? По еден представник двајца од две страни. Значи, Борис Трајковски од Дамо, Бранко Царенковски? Да, и по еден од... Вие, значи... Ја, невиновно... Зоки Миравац од страна на Бранко Царенковски? И кој е третиот човек од страна на Бранко Царенковски? Јас со Зоки Миравац не се видов тогаш. Така? Кој беше там? Милелевски? Двајца близки со работници, тоа што многу интересно. Меѓутоа... Милелевски, Зоран Јолевски, сегашниот министер за одбрана. По констатирајте си го сами јас. Значи тоа се тие тани средби кај што се затоплуваат односите помеѓу. Се затоплуваат односите и после тоа веднаш ако не се лажам Пенов првпат го овај председателот од граѓанин го нарече председател официјално или Христо Пенов. Да, Христо Пенов. Ко градоначалник на Скопје. Градоначалник на Скопје, тука после понатаму ќе почне да се ајде да се полека да се смируваат односите. Не дека тие пораснаа, не знам до кој степен, меѓутоа во секој случај да се избалансираат односите. Како Бранко Ценековски влегува таа влада со Лјупчо Георгиевски? Кој е улогата тука на Борис Рајковски? Значи овие се тие пикантности политички кои јавноста не ги знае. Ние сме ги разговарале на кафе пиење, меѓутоа никош јавноста македонска не ги има дознаено како Борис правил пуч против Лјупчо Георгиевски, како се смирил со Ценковски. Ајде име како Ценковски влага во владата на Лјупчо Георгиевски. Значи видите, тоа е после почнување на конфликтот 2001 година, по барање на Лјупчо Георгиевски тогаш како премиер, заради национален консензус или единство, да има средба со опозицијата, нели, во тој период. И како посредник се јави председателот во тој период да може да гарантира за, нели, за успешната средба помеѓу овие две, тогаш едната страна ќе помора да помане како влада, друга страна СДС како неголема опозицијска партија, со тоа што иницијативата беше поради фактот што се поголем број од ДПА во тој период се преклонува кон действијата на УЧК. Од ДПА? Да. Од партијата која е дел од владената коалиција? Да, во тој период тенденција имаше да се поголем број од ДПА се преклонуваат кон политиките, па дури и кон се поблиску до структурите на УЧК. Иако Мендух Тачи, Арбен Џафери има многу тврд став, дека значи, се тоа криминалци со кои треба војно да се рачисти. По ниските структури, Хисни Шакири, полека почна да се... Да се значи, овие се информации кои што ги имала службата во тој период. Нели? И, во тој амбиент... од тие причини беше поттикната таа средба со... Значи, заради постигнување на единство на македонскиот политички блок и со тие барања, со тој настап дојде Лјупчо Георгиевски со Бранко да разговара. И кај е таа средба одржана? Во вилата во председател. Така Царенковски влегува во владата на Лјупчо Георгиевски. Последствено на тоа побарање на тогашна ВМРО дека треба да имаме единство и тоа единство бараше опозицијата да поддржи владата во нејзини дејствија во тој, нели? Тогаш имаше и воени дејствија. Значи ова е веднаш после Танушевци, веднаш после Кале и така натаму и меѓутоа резултатот е тоа на сета на овие средби две последователни дека СДСМ би влегла во поддршка на владата, меѓутоа која би учествувала во владата. И така направо. Така да би се добило некакво национално единство. До сега во јавност имаш информации дека првите информации или тајни податоци дека нешто се подготвува во Република Македонија ги доставуваат српските служби. Меѓутоа има една средба или две средби за кои никој не разговара во рамки на Република Македонија. Тоа некаде пролетта, летото 2000 година, тогаш Љубе Бошковски, замени шеф на Државна безбедност, има две средби со структурите на Мосад, едната во Гевгелија, едната во Грција. Првичните информации дека нешто се подготвува и дека Мосад ги нуди своите услуги на територијата на Република Македонија да помогне да биде разбиена таа група која сака да направи вооружен конфликт, но ги доставуваат на Љубе Бошковски. Меѓутоа нито Лјубе Бошковски, нито Лјупчо Георгиевски се согласуваат на одредена интервенција и асистенција на Мосад во растурање на целата таа конструкција. Кога според вас почнува војната во Македонија 2001 година? Кој настан можеме да го сметаме како почеток на војниот конфликт? Ние мислам дека во анализите и тогаш, меѓутоа и сега, бидејќи тоа ми е и професија во секој случај,
го сметавме Арачиново, случајот во Арачиново во јануари 2000 година, нели, убиството на двајцата инспектори, еден полицијаец на пунктот во Арачиново, да. На влезот во на 2000 година. У долница дако на Арачиново патот, да, страшно. Тоа е на 2000 година, да. Тоа е некаде јануари. Сега некој го сметат дека е овај ТРЦ напад на полицијската станица, меѓутоа ако се вратите назад, ќе видите дека од овој момент од Арачиново. Од Арачиново се случуваат уште некои 4 или 5 сериозни инциденти на безбедносен план. Можеме да за Арачиново. Тоа е еден грозоморен чин. Што се убиени двајца припадници на таа, ајде да речем, полиција сообраќајна и еден припадник на униформираната полиција, еден успеа да се спаси. Таму се убиени двајца инспектори за моторни возила, колку што се сеќавам јас, инспектори во цивил. И еден полицаец. Без предупредување со калашников. Без предупредување. Екзекутирани, значи во секој случај на таква... Тие застанат колата, чин, значи ове излагат од колата. За време на контрола, има контрола на моторни возила. Предпоставамо некоја акција каде што се контролираат. Дали има возачка, дали нема украден. То се контролира дали е легална или не е легална возилото. Или, па контрола вршат обично. Такви акции, пунктови. Има ли во еден таков момент се случи еден ваков чин, кој што е... Видите, криминалците во принцип не вршат екзекуција на полицајци и одбегнуваат да има жртви полицајци, бидејќи тоа неминовно им значи минимум доживотна робија во секој... Бизнесот. Тоа е, тоа се случи убиство на полицајци, екзекутирани, кои што и не морале да бидат убиени. Значи, имаме ранет еден полицајец во униформа кој што е екзекутиран после тоа. Значи ранет е екзекутиран. Екзекутиран, екзекутиран така со неговиот пиштол. Значи доаѓа овој Албанецов, го зема пиштолот на полицајцот кој е ранет, со неговиот пиштол. Неговиот пиштол го екзекутира. Тоа е еден од полицајците. Сега кога ќе го земете тоа да го изанализирате, ќе видите дека во суштина не се работи за криминал, него веќе има некоја терористички акт. Напад врз институциите. После тоа следствено почнавме да добиваме. Ние, да речеме, 2000-та година, таму во јануари имаше, после тоа, или почеток на февруари, имаше обид за гранатирање на државната безбедност во Тетово. Неуспешен. Полицијската станица. Да, неуспешен. Имавме предупредување да не одиме на отварањето ние како председател, како институција, да не учествуваме, односно да не го отвараме традиционално Шарпланинскиот куп. После тоа имате напад на неколку патроли на армијата, нели? Имаме ранети армиски припадниците на АРМ, кои што ја контролија границата, имаме во Блаце инцидент, имаме Липковскиот дел кај рудникот инцидент и така натаму. Значи, сето тоа е во 2000-та година, значи пред, не 2000-та. Условно речено војниот конфликт. Пред ТРЦ. Значи пред ТРЦ гранитирањето. Имаме една така 2000-та година, 2000-та година едни сериозни инциденти. 7 или 8. Тука треба да расчистиме две работи, почитувани гледачи. Али Ахмет е познат на македонската полиција уште на почетокот на 80-те години како студент во Приштина, тој учествува во оние големи приштински протести и немири. Меѓутоа таа информација која некаде во ноември 2000-та година доаѓа до македонските служби, македонскиот државен врв, е дека Али Ахмет се наоѓа на чело на таа група која сака да направи вооружен конфликт во рамки на територијата на Република Македонија. Има уште една информација, таа е некаде од пролетта летото 2002 година, кога веќе завршен војниот конфликт, кога Али Ахмет веќе формира својата политичка партија. Дел на безбедност основните структури на Република Македонија, по примерот како е елиминиран Джемо Хаса, сака да го елиминират и Али Ахмети. Таа операција е доставена до Државниот врв, ни Борис Трајковски, ни Лјупчо Георгиевски не прифаќаат 2002 година на тој начин да биде екзекутиран Али Ахмети. Кога првпат како Државен врв или вие како кабинет на председател или вие како главен за безбедноста во кабинетот на председателот дознавате за име или за лице Али Ахмети? Па негде отприлика во ноември 2000 година. Ноември. Значи тоа што првпат се дознава за Али Ахмети. Да. Бидејќи најде стално веле дека на почетокот на конфликтот не се знаеше или ние кој македонска страна не знаевме кој е начело на таа структура на она на учета. Имаше информација. Дека Али. Примарната информација е во ноември месец отприлика 2000-та година и тоа од амбасадата од Брисел. Нашата амбасада во Брисел. Да. Дека се припремат група една на албанска емиграција која што во содејство со структурите на УЧК во Косово. Меѓутоа, примарно од емиграцијата во Европа, поддржана со емиграцијата и огромното лоби во ЕСАД, нели, да дека подготвуваат некаков воен конфликт во Македонија, односно формирање на воена структура. Значи тогаш првпат се
Слуша за Али Ахмети, таму веројатно добивате список колку што се информација, кај што се наредени имиња на 7-8 луѓе кои се вклучени во тоа или тоа сценарио или таа подготовка на воен конфликт во Македонија. Тука кои се Фазди Велију, Емру Джамили од Косово до Рошо. Целата позната е таа структура. Таа целата структура. Значи, не е тајна сега. Муса Џафери така на. Та, меѓутоа, во секој случај информацијата тогаш стигна, се провери и кај нас и во Министерството за надворешни работи. Меѓутоа, 2000-та година беше една исклучително пријатна, да речеме, година за, и за воени меѓунационални релаксирани, да речеме, односи, меѓутоа и во од економски аспект. Не, добра бизнес година беше таа. Така да, мислам дека никој не очекуваше, односно не ни помислуваше дека е можно да се случи било каков конфликт помеѓу македонци и албанци во тој период, имајќи во предвид дека најекстремно десните партии кои што се рачунаа во тој период, нели, од една страна во МРО ДПМН, друга страна ДПА, се во заедничка коалиција и треба да ги контролираат страстите, условно речено. Има многу приказни, најчесто тие приказни ги пуштаат структури блиски на Мендух Тачи и до ДПА на Арбен Џафери во тој временски период, дека некаде уште 99-2000 година структури на СДСМ во Виена имале средба со Али Ахмети. Воопшто не е документирана таква средба и македонските безбедносни политички органи немаат информација официјална за постоење и организирање на таква средба. Меѓутоа има информација дека во текот на 2002 година Владо Бучковски, тогашниот шеф на јавна безбедност господин Бранко Бучевски и Илинка Митрева имале две средби со екзимно стрени кои беше начело на генералштабот на ОНА, едната средба во селото Лес Карцената средба во селото Шемшево и тоа некаде пред парламентарните избори 2002 година и на тие две средби е договорена коалицијата помеѓу СДСМ и ДУИ. Како Васил Топурковски излага, бидејќи ние забораваме еден сегмент, еден битно прашање, дека Васил Топурковски ја напушта владата на Любчо Георгиевски, тоа е само неколку месеци пред воениот конфликт. Ако вие ги имате кој претставлески кабинет овие информации, ако амбасадорот нашиот Брисел ги праќа информациите за Али Ахмети и групата на Али Ахмети, мислам дека тогаш е господинот Теговски амбасадор во Брисел, истам дека така не сум проверил, Теговски во изворедно блиски односи со Васил Топурковски. Тие информации ги има Васил Топурковски, дека се подготвува нешто, дека се спрема нешто. Министер беше... Беше вице-премиер подосно и за... Не, министер за надворешни работи беше... Александар Димитров. Александар Димитров. Шеф на ДБК беше Бојан Бојановски, значи човек од најблиска доверба на Васил Топурковски. Васил Топурковски одлучува да излезе од владата на неколку месеци пред воениот конфликт. Мислам дека изненадувачки беше потегот на Топурковски. Не го очекувавте. Па видите, после година и пол дена, две од прилика од владење, без опипливи прижини ви излегвите од власт. Останал ВМРО со 62, 63 пратеника. Со 61. Кој мора Любчо да ги носи по молика, по вамо, по намо, за да може да ја зачува таа влада. ВМРО, да помане, во тој период имаш и внатре, имаш и во партијата луѓе кои што профитираа од овој период. Од... Конфликт гледате со доста дилоски. Од пратеници зборувам. Со Борис Трајковски, па... За добстани владата. Значи гледате Борис Трајковски доста така, да... па Васил Топурковски, па сада сама кој победува на локални избори. Тоа што ние го знаеме во тој период е дека и Деја во тој период исклучително се противи против излегувањето на значи, голема група на, на луѓе. На Васил Топурковски. Да, од надвор од власта. Вклучен е и тука... ако го изанализирате тој потек тогаш, со денешницава, ќе видите дека е исклучително лош. Да, нема таа партија. Тука има ли улога на тој олигархиски фактор, на таа олигархија македонска, тие големи тајкуни, бизнисмени, кои притискаа да падне владата на Любчо Георгиевски, а тоа смета дека ќе се направи со излегување на Топурковски од владата? Па тоа ше имав информација не дека има нели блиски средби помеѓу Бранко и Топурковски. Топурковски. И од друга страна ПДП како фактор нели од албанци. И од трета страна тајкуните во Македонија или олигарсите. Да, меѓутоа еве тоаш не успеа тој момент. Е сега меѓутоа наш како влада или како партија ајде тогаш да го наречеме ослабеа малку позициите нормално. Се смета дека еден од оние клучни потези кои претходат на тој посериозен воен конфликт е она средба Трајковски Куштуница тука во Александар Палас во Скопје, кога е потпишан тој договор за разграничување или таа гранична линија помеѓу тогашна СР и Југославија и Република Македонија. Да, тоа е кога самит, разговар... самит за на на југоисточна Европа. Кога јас се разговарам со албанците велат дека всушност тоа е запалува таа црвена сијаличка дека не значи бака, еве прво, сега еве да расчисти на таа граница дека всушност Косово нема да има граница да, со Македонија, туку има СР и Југославија, дека тоа всушност бил тој притисок врзнив за да може да действа побрзо. Услови за да се напред било каков конфликт во Македонија во тој период не постои. Значи меѓутоа вештачки, стратешки, стратешки планирано е во планот на
на действување на и формирање, не знам, на поголемо влијание и така натаму некои работи кои што видите за тоа што се случи или тоа што се доби по 2001 година, апсолутно е непотребен воен конфликт и жртви. Ке се добиваше без воен конфликт? Па, во секој случај, значи не е нешто кое што вие го добивате и тоа е, значи Македонија не се федерализира, не се распадна. Немаше размена да на територија, кој што се бараше и така натаму. Да, значи... Се извинам тука, ако зборим велика за тој српски фактор. Значи и тогашниот шеф на полицијата на Сарајевославија Живковиќ во интервју со мене. И Бог да го прости поранешниот премиер на Србија господин Џинџич во интервју со мене. И Лјупчо Ѓорѓиевски во интервју со мене. И Срџан Керим кој тогаш беше министер за надворешни работи. И во некои неврзани разговори Зоран Крстевски кој е вице-премиер од тогашна влада после излегување на Васе Топурковско од владата потврдуваат дека на таа средба во Белград, така што се македонската и српската страна на вечера, дека точно на македонската страна и се дадени пунктови така што делуваат овие албански екстремисти. Кај што се камповите. Камповите, на... што ќе се прави, како, значи сите ја потврдува таа средба, сите ги потврдуваат информации, а никој не делува. Значи, имате ли логично обяснување? Информации дека има кампови, дека се припрема нешто, има и македонски служби. Значи, не е има. То ексклузивитет од српските разузнавачки служби што ни ги дали нас. Меѓутоа претпоставувам дека посериозно го сватиле тоа кога веќе и српска разузнавачка служба им го тоа пренесла како информација. Иначе дека нашите служби има информација, има, ние рачунете дека е цел бункер со оружје и со амблеми, униформи и така натаму фативме во 2000-та година. И зашо не делува? На Липково. И зашо не делува? Еве ви кажам, затоа што гаранцијата за меѓунационалните односи од едната страна и од другата страна ги дава без на и малку резерва ДПА од страна на албанците и ВМРО да од страна на македонците. Значи тој потек на формирање на учелка и починување војни действија исклучително многу ги изненади албанците во Македонија. Посебно во владата ДПА. Да. Така да не е овој некој процес кој што се учесници албански политички структури, нити една не е уклучена. Подоцна ПДП се вклучува. Подоцна е веќе не ПДП изигра една улога на гласноговорник на учак. Да, без сопствени ставови. ПДП се стопи подоцна во. Да, меѓутоа без сопствени ставови, тоа е многу важен еден момент. Значи онако што учак сакаше да го ПДП укажуваш. Да. Кој тука пострадуваше, британската служба? Меѓу нив? Да. Па видите, меѓу нив, види, Васко, во... Тогаш, во почетокот, сега да видиме... Во почетокот немаше никој комуникација. Значи, ова беше една структура која што се јави, која што ги даде своите барања и така натаму, со комуникеа, па дури да, со интервјуа. У тие први комуникеа, луѓе што се разбират, беа дипломатски речник, дипломатска лексика. Значи структура на реченица која значи, ни Алија Кметин ги зима страни може да направи, нема шанса. Дека има улога на некои разузнавачки служби има. Се сега да тогаш Мар Дикинсон го вадеше овни Хаджи Реджа на пресконференција пред него да каже што треба да каже во британска амбасада и така натаму. Вака може да вие сте добар новинар ке. Па и сега и тогаш британската служба ги прави тие највалкани работи. ПДП немаше никаква политичка... Кој е тој британски офицер во ОПСЕ кој ги прави првите заминување на луѓето од ПДП во Призрен и средба со Али Ахмети? Тука има еден британски агент на МИ-6 кој е во ОПСЕ кој ги прави тие први контакти и ги пренесува преку граница и ги носи на средба во Призрен. Учесува доста луѓе во тој еден... Уште рано? Рано е. Уште рано се каже. Видите, дека има уклучено разузнавачки служби има. Меѓутоа, сепак, вака, ако сакате нешто да ви доловам, не е она служба која што македонци смета дека е. Секогаш ги смета дека се е. Значи не е ција на почетокот, тоа сакате да кажете. Видите, значи, имат некој дел на разузнавачки служби кои што не комуницират со нашите фактори овде. Со нашите служби? Да. И политички субјекти? Така да. Ова е една изведена ситуација на незрела политичка или меѓунационална состојба во Македонија и конфликтот е непотребен во тој период. Меѓутоа се развива. Господин Кецковски, цело време знаете каде е Али Ахмети, дека е конфликтот, он е во Призрен, па подоцна носен во Шиповица и така натаму. Цело време. Да. Цело време. Да. Не сте го имали на нишан, како наши служби? Или би било забрането? Секогаш бил на нишан. И добро. Што сте правиле? Видите, во еден период стана фактор. Па вие не сте мајка Тереза, мајко Босиливи, ко служби. Добро, ја не бев директор на Државна безбедност. Вие не сте хуманитарна невладина организација. Јас не бев директор на Државна безбедност, јас беш на председателот. Да, мислам, комуницирав со сите останати. Врховен командамте?
Да, меѓутоа немаме ингеренции ние такви. Немате. Ние имаме можности. Така. Цело време знаете и цело време всушност така. Благонаклоно кон него. Во еден период, не беше фронтмен овај Али Ахмети, после се појави како политички лидер. Кој е фронтмен? Лидер. Ова е Мрш Физолахов? Па од почетокот, не, фронтмен зборам што ги води што е главен, во јавност. Во еден подоцнежен период се јави политичкото крило, ако се сеќавате, од почетокот беше тоа само едно воено крило кој што врши действија. И по подоцнежниот период. Ова, видите, конфликтот во Македонија не трае со години. Конфликтот во Македонија неколку месеци. И сетото многу бургу се случува. И сега, меѓутоа, по појавувањето на Ахмети како политички лидер на ова воена структура, веќе беше дојдена ситуација на фактор. Фактор значи преговарање. Ние од првиот момент немаше преговори. Меѓутоа, во еден момент дојдоа преговори. Не можете да тргнете да ликвидирате некој со кој преговарате. Од друга страна тој контакти имаат веќе и со меѓународна заедница и така натаму. Меѓународната заедница, но со странците го носат од Призерен во Шуковица? Па не мора да значи. Видите, се контролирана требаше да биде границата од Косово од страна на Обединети нации. Тогаш тие се тргнаа. Постоја на наше признавање сега, на Тајван. Кој ќе земите да изанализирате 2001 година, ние да речеме нападот на Радуша, имавме напад на КЗК. Во тој период, Косовски заштитен корпус, со отворена граница комплетно, без никаква контрола, од друга страна контролата треба да има КФОР. А КФОР треба да е Обединети нации. Нели, под јурисдикција се на Обединети нации, пошто... Тоа се сили, мировни сили тамо. Така, ако земите во обзир дека границава неа никој контролира, а јурисдикцијата на територијата е на Обединети нации, тоа ќе заклучите дека ние узвари во Радуша, во македонска безбедносни сили беа нападнати од страна на територија на Обединети нации. И тоа е парадокс, нели? Така да видите... Има многу парадокси. Границата беше швајцарско сирење, како да ви објаснам. И ако Косово не постоеше како логистика во на Албанција во Македонија за конфликтот, тие не можеа да направат никаков конфликт. Албанија е многу... Албанија е затворена, ако гледате, географски е затворена. Тоа значи, планински венци. Па венци, планински, тешкопроводни масиви. Од друга страна, Косово имате одлична една комуникација на пролази и на Шарпланина и од една и друга страна. Имате Улипковски одел малу поблак, имате Никушта кој ше е поблак. Танушевци, така не сад. Целата логистика нас ни доаѓаше од таа страна на учака, а од друга страна треба да е контролирана од Обединетите нации. А се што се случи во држава, секаков прилив и на жива сила, и на оружје, и на било каква логистика за нив доаѓа од косовската страна. Ајде да видиме како е политички елиминиран Любен Пуновски, тогаш министер за одбрана во владата на Република Македонија, начело на целата операција до Стадимовска, која некаде октомври-ноември 2000 година дознава дека блиски роднини на Любен Пуновски се вклучени во одредени криминални активности. Целата таа афера се наоѓа на работното биро на до Стадимовска, меѓутоа не во Министерството за внатрешни работи, туку во нејзината канцеларија во ВМРО ДПМН. Чека 4 месеци и во текот на војниот конфликт таа афера ја става на маса и на тој начин политички елиминиран Любен Пуновски, кој еден од гласните или најглавните заговорници за енергично расчистување со тие терористи кои делуваат 2001 година против Република Македонија. Кој е кој и кој е на какви позиции во државниот врв? Бидејќи државниот врв таму тој период некаде доки март, април месец апсолутно лута како во магла. Ние сега ни се уште не ги знаеме нивните позиции. Тогаш е претседател Борис Трајковски, премиер Лјупчо Георгиевски, министер за внатрешни работи Доста Димовски, министер за одбрана Любен Пуновски. Најголема жртва испадна Любен Пуновски. Ајде да видиме каква е улогата и каков е ставот на Любен Пуновски. Бидејќи во државниот врв има две структури. Едните кои сметаат, односно три структури. Едните кои сметаат дека треба да има силна акција на војската, вторите кои сметаат дека треба да има силна акција на полицијата и третите кои уште тогаш пред да почне конфликтот сметаат дека не треба да има силна акција. Каква е позицијата на Любен Пуновски? По почетокот на конфликтот, зборувам за Танушевци, се и тоа е еден период од 15 на 20 дена. Дефинирање на кризата малте не имаше секој ден скоро на ден или на два Совет за национална безбедност заседаваше. Ставовите тогаш се оние во вака во можда повеќето анализи на аналитичарите кои што сакаат да одоловат дека тука и се изгуби драгоцено време за справување со овие структури кои што беа на сам зачеток. Што значи тоа? Дека
се крша копијата кој има ингеренција во тој период. Дали војска или полиција? Дали војската и полицијата. Во тој пограничен регион војската имаше ингеренција, нели некои 2-3 километри како појас. Меѓутоа, од друг аспект, во урбаните средини имат полицијата. Е, тука настана еден конфликт или толкување на уставот, дали да или не, и тој период, за жал, траеше исклучително многу, некој 15-ти на дена. Од едната страна беше Андревски како началник на генералштаб, по другата страна Тоста Димовска како министер за внатрешни работи. Меѓутоа, според ставовите, во тој период премиерот заедно со Пауневски беа во една таква во мислење дека треба исклучително силна акција, која што беше вербално и политички поддржана од ДПА. Значи премиерот Георгиевски, да, и министерот за одбрана, да, смета дека треба на силна воена, да, акција. Акција. Председателот имаше оставено на војската. Каква одлука ќе донесе? Да, значи Борис Трајковски вака, за волја на вистината и за жал на многу критичари негови, немаше некакви донесени одлуки кои што длабоко влијаја врз процесот на војната. Збориме од аспект на врховен командант. И Доста Димовска? Доста Димовска... Кој смета дека не треба да има силна акција? Доста Димовска малку сакаше да се изолечи во тој период, мало да... Така да... Да се трне на страна. Да не е та главниот... Полицијата да не учествува. Да, меѓутоа, Любен Пауновски беше за исклучително силна акција, се реши денес тоа. Без разлика кој ќе действува. За накрај да се заклучи дека ќе се менуваат униформи и така натаму, кој што тешка глупа за една. Дека ќе се менува дека полицајците, да, ќе, односно војниците, ќе облакат полицајски униформи. Е, сега земете, и ќе се префарбуваат. Од оваа дистанција ќе дојдете до една заклучок дека уствари Раштима на Кестан. Добро, господин Кицковски. Меѓутоа, сезонам само тука моментов. Кој го мести тогаш Любен Пауновски со таа афера? Доста Димовска го екзекутира политички Любен Пауновски? Да. Тоа беше афера откриена некаде октомври, ноември минатата година, значи 2000-та година. А му се пушта аферата во ек на војниот конфликт. На војен конфликт. Значи, тоа беше она шо подоцна го добивме конфирмација дека Димовска си го имала досието не за некакво осумни чување се. Ја не можам да го окривам, нити знам, нити сум го разгледувал. Тоа на афера со конзерви така, да, натаму. Да, нити сум разгледувал дали тоа е веродостојно или не, меѓутоа некакви документи кои што значат дискредитација ги имала пред да почне конфликтот. И ги пушта во јавноста во време на конфликтот. Точно после почетокот на конфликтот. Односно, по овие расправи околу... Формата? Не, него суштината. Околу одлучноста во справување со... Тоа ми беше опентара. Дали жестоко или миролюбиво? Да, така е екзекутиран, значи. Да. Любен Пауновски како еден од заговорниците за жестоко расчистување, да, со терористите. Точно, тоа е исклучително точно. Најголемата енигма или енигмата на сите енигми, кој стои за планот на Роберт Фроби. Тој е некаде март месец 2001 година и тој план подоцна е преточен во рамковниот договор кој се усвојува на 15 август 2001 година. Ако американците активно се вклучат во македонската криза после мај и таа средба на Борис Трајковски и Џорџ Буш во Вашингтон на почетокот на мај 2001 година, се постава прашањето Роберт Фроби, кој се знае дека агент на ЦИА, по чии наредби го дава тој план на Фроби, кој подоцна се преточува во рамковниот договор. Што е со планот на Фроби? Тука во јавноста постои едно непишано правило дека Фроби и Борис Трајковски биле блиски пријатели. Беше представник на ОПСЕ. Сите знаеме кој е ОПСЕ, или ОПСЕ организација преку која делуваат американците. Фроби беше близок. Најме Вокар што праше во Косово 99-та. Значи Фроби беше близок пријател на претседателот. И во една исклучително добра комуникација. Меѓутоа во еден период таму негде мислам дека е крајот на март, почеток на април, Фроби дојде со еден план за на преговори, односно на договор за смирување на ситуација. Тоа е, значи, после Тетовското кале? После Тетовското кале имаше раздвижување, меѓутоа немаше некои големи воени действија. Тоа се чувствувавме како победници, нели? Не влегле во Тетовско кале. Добро, Тетовското кале имаше Бродец. Така, нали, имаше некој акција. Да. Меѓутоа не беше... Развојот најголем на кризата се случи во не е отворен Липковскиот фронт, не се така, отворен. Значи, не се отворил Липковскиот фронт, е една сериозна знака на вод. Значи, ако тргнеме значи, тогаш кажа... почна да се развива вака фронтот во една поширока линија. Меѓутоа, во овој момент тој момент Фровик настапи. Во овој момент кога Фровик настапи, тој веќе нели нема некои големи раздвижувања. Фровик донесе еден документ, еден договор кој што во тој период
не можеше да биде во никаква смисла прифатен, да речеме. Шокантен беше тој. Да, а е во суштина идентичен на рамковниот договор кој што денес го имаме во уставов на држава. Кој стоеше за Фролик, значи? Дури мислам во поблага варијанта. Планот на Фролик. Да. Кој стоеше за Фролик? Ах, кој стоеше за Фролик? Видите, значи сигурно Фролик не му текнал самиот да го то создаде. Мислам дека меѓународната заедница планираше да го смири, да смири ситуацијата, да ги зголеми малку да речеме барања, овој статусот на албанците, односно барањата да му се некој од барањата да му се удоволат. Удоволат, меѓутоа да имат некаков баланс и да не продолжи конфликтот. Конфликтот бидејќи видите, раст имаше Македонија, не имавме исклучително добра позиција и економски и политички, не поддржуваа, почнавме преговори нели со Европска унија, стабилизација, асоцијација ноември 2000-та година, ме разбирате, значи не е оваа ситуација која што условно требеше да се случи во 2001. Тој план на Фролик подоснеме нон пейпер на Срджан Кери, нели, кај што вела дека некоја комуникација со Грција, тоа и тоа. Фролик донесе планот, го представи и го представува пред Борис Трајковски. Председателот го консултираше сите останати, тука настана еден хаос во однос на ставовите на македонската страна, во однос на предлогот на Фролик, бидејќи ситуацијата не беше толку лоша, него ние можевме да се справиме со сите овај воени предизвици и нели малку се сеќавме како многу јаки и тука Фролик отиде по вода, вака, по народски кажа. И по барање на председателот е прогласен за персона нон грата. Иако бе блиски. Да, да. Како недозволено но дејство или барање на ваква еден договор кој што немат основ. Или... За што е прашо? Планот на Фролик е некаде крај на март, почеток на април. Да. Посетата на Трајковски на Америка и средбата со Буш да, е некаде мај. На мај. Значи месец дена после тоа. Иако смета дека ЦИА е вклучена цело време во конфликтот, американската улога станува видлива дури после мај месец и после средбата на Трајковски со Буш помладиот. Затоа цело време запрашувам британците ли се, кој ли стои зад Фролик, како стои зад Фролик, бидејќи покош Трајковски бара учество на американците во војниот конфликт, во таа средба во Вашингтон. Македонија имаше одврзани раце за действување. Цело време? Цело време. Значи, нигде во ниједна, неке најдете нити во истражувањата, нема да најдете нигде спречување на овај дејствување кон радикални групи кои што не се поддржани во тој период нити од политичката структура, нити од населението, нити од меѓународниот фактор. И значи ние Робертсон бе терорист, дури Џорџ Робертсон, криминалци. Џорџ Робертсон директно да се обрати дека треба решително да се расчисти со таа групација. Сте тогаш на некој начин линк меѓу Трајковски и меѓународната заедница. Ја примате целата таа кореспонденција, комуникација, писмена, телефонска на Борис Трајковски? Не сум линк, меѓутоа ги примам повиците, да речеме, писмата и така. Има ли тогаш во тој момент, ајде да речеме сомнешка меѓународната заедница или наклонување на страна на овие терористички групи во тој момент, или Македонија има навистина одврзани раце? Македонија има одврзани раце. Значи нас не биваше. Мислам и во еден период дури председателот констатира дека ние немаме како институции немаме изградена стратегија која што се нарекува борба против герилско дејствување. Значи, сите капацитети на армијата, нека не ми замеруваат, меѓутоа ќе сватат дека е така, наследени од ЈНА, сите школи кои што ЈНА ги имаше предходно, се во една сосем друг начин на војување, значи одбранбен начин на војување, кој што стратешки, ако е победен, преминува во герила. Значи, ЈНА таква стратегија имаше. И то се покажи во Србија. И Србија не најде начин да се справи против албански герилци. Значи, ние немавме, ајде да речем, командно, штабен концепт, па модел, немавме можност да создадеме стратегија за герилска војна, против герилска војна, која што е исклучително многу тешка. Значи, многу е тешко справување со герилски единици, бидејќи сега ти се уваат во Липково, утре ти се уваат во Никуштак, за утре ти се уваат од Косово. А ти влагато сегде имат исклучително добра логистика. И санирани, бидејќи го приметите, регионов на дејствување е целиот пограничен. Така е. Зато немате ви во Кичево почеток на војни действија. Зато немате Гостивар, логистика нема. Гостивар е према албанска граница, затворена како котлина од масив. Дебар немате затоа што изолиран.
Албанија ги предаде сите капацитети тогаш во Косово, после 97 година, нели, тој влегувањето на армијата, нели, магазините сите ги спразна. И немате и Струга, бидејќи во Струга многу мало логистика може да се внеси тоа страна на албанска. А сите овие одречени конфликти се. Али зато имате во Липково, Тетово и Скопје, кои што идеални се позициите. А, например, после Втората светска војна или во текот на Втората светска војна, главните битки се Кичево. Се Кичево и Струга. Струга и Белград. И Гостивар. Гостивар. Сега нема. Конфликтот во Македонија предизвикан од албанци од Косово. Конфликтот во Македонија не е предизвикан од албанци од Македонија. Значи Косово. Па сите се школувани. Во Македонија се голем број албанци во Македонија се од Косово. Во последниве 20 години. Особено после земјотресот. И тие се оние кои што не знаат да говорат на македонски. Или она... И тие се главни во конфликтот. Па 80% од учесниците се од таа гарнитура. И тие, таа гарнитура е населена точно во овој регион за кој што го спореше. Да. Че овој другиот дел не е од таму. Вие имате ситуација да албанците не сакаат воопшто да тргнат да во Струшкиот регион да прават конфликт, бидејќи немаат зашто. Значи тогаш во тој период многу приказни спекулации, не знам ке прави, може и истини, кај што овие борбени структури всушност се изживуваат врз албанското население, го злоупотребуваат. Значи, ајде речем, има дури и јавувања за разни силувања, за разни напади, за разни живувања. Значи вака, за секое семејство беше должно од албанска население тука, да, кој што има млад син во семејството, еден или двајца да го ги испрати во единица на учека. Исклучително голем број тоа го одбива, меѓутоа треша платат. Значи или дете ќе прати или ќе плати? Или ќе плати. И 90% од нив имат платено. Каса може прими. Би тие не сакаат да го во јавност експлоатират, меѓутоа ова е факт. Плаќа меѓу 13, 15 илјади, 20 илјади марки во тој период за да не учествуваат во војниот конфликт. Ајде да расчистиме таа дилема. Кој се од државниот врв стоел позади таа идеја за размена на територии помеѓу Македонија и Албанија како финале или можна разврска на таа криза 2001 година? Господин Кецковски, размена на територии. Да. Кој е автор на проектот Стратегијата размена на територии? Објавено во Вечер. Тогаш заменик или главен и одговорен уредник на Вечер е Зоран Димитровски Жоро, сега мислам заменик, главен одговорен уредник на неделникот Фокус, излегува, го објавува текстот за размена на територии. Се сметаше во тој период исклучително близок на Доста Димовска. Дупчо Георгиевски во некои неврзани разговори, па и ајде да речеме во едни од две интервју, вели дека всушност и Борис Трајковски застанал за тој проект размена на територии, дека тоа не било само ману или развестување на ману. Стоен Андов вели дека во еден период ко се плашела македонската страна дека може да изгуби многу територии, застанала за тој проект и дека Борис Трајковски го промовирал што ако изгубиме дел, каде можеме да добиеме на територија на Албанија. Еве вие бевте дел од тој процес и учесник и еден од најблиските соработници на Трајковски. Што е вистината за размена територија? Вистината е дека целиот државен врв размислуваше за тоа, прекасно. Размислува. Дека ману им беше на ману дадена една вака едно барање да размислат и тие. Да дадат предлог? Да. Предлог решение? Да. Не дека државниот врв застана за тоа како проект, меѓутоа сите го знаја, сите го размислувале, сите го дискутирале, и ние сме го дискутирале. И што требаше да дадеме, свали? Кој од нашиве Тетово, Гостивар, тие делови? Еве, Гостивар, Струга, Дебра, немало војна, зашо да ги дадеме? Не, јако што се сеќавам нешто делот вака слики веќе ми се вртат дека требаше некој дел од таму Тетовскиот регион, некој дел од Тетовскиот регион помал, не Гостиварскиот не беше чепнат, нешто може да Липковскиот дел за возврат да се вратат назад Мала Преспа околу Охридскиот регион, околу Охридско езеро, овој регионов на Подградец до Корча до некој дел тука. Разговаравте со некој од албанска страна? А, не. Само чисто како размислување? Ова е некакво размислување кој што дојде и кај нас во кабинет и вака го дискутиравме во тој период, ми се чини, со Тавчиовски беше тогаш советник за надворешна политика. Во кабинетот? Во кабинет, да.
Кога се тоа некако проект кој што види многу добито, огромна како бомба експлодира, ми е ова беше некое размислување кое што беше фрлено и во сите институции тогаш, зборам од овие три главни во држава, па се отиде специјално сите отидоа заедно до МАНО. Е, тогаш експлодира та бомбата и така натаму, и така натаму. Па дури Али Ахмет излезе да каже дека и тоа бил против. Да, дека Лјупчо Момедов размена територија. Горе-доле, ова беше се што подготвивме за оваа емисија, мноштво на ексклузивни информации. Ако оваа емисија ви се допадна, тогаш бидете убедени дека следната емисија ме уште по-ексклузивни и уште по-драматични информации за тоа што се случуваше во војната 2001 година. Сега само кратко видите што ќе може да гледате следната епизода. Што се случуваше во битката за Рачиново? Не може да не завземете вие едно село во 48 часа. Со сите капацитети на армија на полиција. Со тенкови, со хеликоптери. Со сите капацитети. И за ништо не ни дадоа забрана. За ништо? Не. Имаше бели недела, знамења? С бели знамења имаше. Како и кој подготвуваше државен удар 2001 година? Вие во истиот момент не знаете кој ви е непријател. На секој пункт кај што поминувавме, моите припадници ги отстранува полицијата од пунктовите со репетирање на оружјето и да одбијат од оружје полицијата. Каков беше планот и сценаријето за екзекуција на Борис Трајковски и неговата фамилија? Мене ми се уат од Струмица дека е поставени се бомби во домот на Трајковски, во домот на Илма Трајковска и во Колешино и во црквата протестантска во Струмица. Дали Борис Трајковски се плашеше за својот живот пред авионската несреќа? Јас се видов со претседателот некој 7 дена, да речеме, дека 10. Пред тоа што се случи? Не беше расположен. Во центар, понеделник, 22 часот. Тука некаде е крајот на нашата емисија, останете со нас, погледнете и рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните, омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Немате идеја што да купите за подарок? Се прашувате дали ќе му се допадне подарокот на оној за кого е купен? За родендени, годишнини, свадби, дипломски. Сега има сигурно решение. Картичките за подарок на Евростандард банка се вистинскиот подарок за секоја прилика. Евростандард банка. Do you feel like this? German Lemonade. Обеше мисета во центар, јас сум Васко Ефто почетни глечи и вечерва можете да погледнете првиот дел на интервјуто со Златко Кецковски или човекот од најблиска доверба на Борис Трајковски. Не се гледам идниот понеделник во истото ова време. Пријатна вечер, Македонио, каде и да си.